Значителниот пораст на бројот на заразени со коронавирус на подрачјето на Гостивар изминатиот период ги зголеми и потребите од хоспитализација на пациенти. Инфективното одделение во Гостиварската болница е целосно исполнето. За да се обезбеди згрижување на сите пациенти на кои им е неопходно болничко лекување, дел од интерното одделение е пренаменето во ковид центар. Таму од неделава се примаат пациенти, а работата се организира под посебен протокол да не дојде до мешање на заразените со останатите болни. Директорот на болницата Јакуп Јакупи вели дека со ваквата реорганизација обезбедени се дополнителни 36 кревети за пациенти со ковид, што засега ги задоволува потребите. Сега бевме приморани, бидејќи бројките драстично почнаа да растат и за да смогнеме сето тоа што имаат потреба сите пациенти, го преиначивме интерното одделение, едниот дел, значи каде има капацитет од околу 36 кревети и целото одделение е преиначено во ковид центар, затоа што таму имаме и дел кој поседува и, мислам, терапија со кислород, кој е централен, така што мислам дека се создадени сите услови и потреби за пациентите и докторите да можат да пружат помош на пациентите. Инфективното, заедно со пренаменетиот дел од интерното одделение во болницата во Гостивар, заедно имаат капацитет за лекување на седумдесетина заразени со коронавирус. Дополнителни легла ќе се обезбедат и во некогашна дијализа, но за пациенти со полесна клиничка слика, со оглед дека овој објект нема услови за централен кислород. Според последните податоци од Институтот за јавно здравје, во општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше има 522 активно заразени со коронавирус. Од почетокот на пандемијата биле дијагностицирани вкупно 1658 лица. Вирусот завршил со смртни последици кај 72 пациенти.